Вечерва во 10 минути со нас е господинот Ернесто Масимино Белели, амбасадор на Република Италија во Македонија. Зборуваме за мигрантската криза. Ваша екселенција Белели, над 1000 мигранти секојдневно протестираат веќе 6 дена поред на македонско-грчката граница поради одлуката дека границата може да ја поминат само мигранти од воените жаришта. Според вас, каков ви бил излезот од оваа ситуација? Се работи за одлука која што за ситуација која што се создаде поради одлуката да се затворат границите од страна на северните земји, што значи Србија, Хрватска, Словенија и од екипа натаму на север. И јасно Македонија со оглед на тоа што води сметка за својата безбедносна состојба ја донесе оваа одлука. Меѓутоа, додека од една страна, од безбедносна гледна точка, сето тоа е оправдано, од друга страна, сето ова може да доведе до многу потешки последици. Затоа што имигрантите, доколку најдат на затворен пат од една страна, секако дека ќе се обидат да најдат отворен пат од друга. Што значи, ќе се појават повеќе канали за влез на овие мигранти и во рамките на самата територија на Македонија, што ќе биде многу потешко за контролирање. Вие ме прашавте какво би било решението. Решението би се состоело во една меѓународна координација. И сами кажавте дека Хрватска, Словенија, но предходно и Унгарија поставија огради на своите граници. Државите од Балканот на некој начин се мисли на овие што се подолу се во тампон зона. Грција ги пропушта мигрантите, а Македонија треба да ги филтрира. Има ли капацитет тоа да го направи Македонија во однос на тоа и да ја заштити својата територија, но и безбедно да ги пушти мигрантите? Тешко е за една земја сама да се соочи со оваа појава. Токму поради тоа спомнав дека потребна е координација. И доколку таа контрола, тоа пропуштање се направи од кога веќе ќе влезат на македонска територија, тие веќе се наоѓаат во Македонија и покрај тоа што не можат да заминат на север. Токму затоа оптималното решение е да се изврши контрола уште на самиот почеток. Меѓутоа сето тоа е многу тешко со оглед на тоа што голем дел од овие мигранти доаѓаат со пловни средства поради што уште повеќе ги отежнува можноста за контрола. Меѓутоа тоа не значи и дека е невозможно. Треба само да се воспостави еден систем кој што ќе овозможи контрола во повеќе фази. Италија, односно министерот за надворешни работи на Италија и министерот за надворешни работи на Германија организираат една конференција и тоа утре во Берлин на која што ќе треба да се дискутира за проблемот со мигрантите на Балканот. И токму идејата е да се зборува отворено за да се изнајде правото решение за разрешување на овој проблем. А тоа во моментов е еден од главните проблеми на Балканот. Со оглед на фактот дека најголем дел од мигрантите само транзитираат кон низ Балканот, а главна цел им е Европа, сметате ли дека Европската унија и меѓународната заедница недоволно дадоа поддршка за балканските земји за доцнија на некој начин и треба ли да бидат поактивни? Lei solleva un punto che l'Italia solevava già da 3-4 anni, perché l'Italia. Вие поттикнувате едно прашање кое што Италија го поттикна уште пред 3-4 години, затоа што уште пред 3-4 години во Италија се појави овој проблем со мигрантите. И навистина се соочивме со големи тешкоти да бидеме слушнати во однос на овој проблем. Дури сега кога веќе ова стана меѓународна криза, се бара одредено решение. Јасно дека различен е проблемот меѓу транзитните земји и земите кои што се крајно одредиште. На транзитните земји, односно држави, оно што може да им се пружи е економска, финансиска помош за што полесно да се соочат со прифаќањето на овие бегалци. Меѓутоа треба да се најде едно вистинско решение, а вистинското решение треба да се бара во самиот зачеток на проблемот. Европската унија веќе одлучи да одвои 3 милиарди евра кои што ќе финансиска помош кои што ќе бидат наменети со цел да се спречи мигрантите воопшто да тргнат од нивните земји во Африка. Меѓутоа со земјите кои што се наоѓаат во воените жаришта, проблемот е малку покомплициран. Има еден пример кој што покажува, токму е врзан со Италија, дека мигранти од Бангладеш и Пакистан успеа да влезат како представувајќи се како жонглери и акробати, но подоцна се откри дека се работи за криминален шверц на луѓе.
Има случаи каде што се злопотребува мигрантската криза, но има и обратни случаи. Например, во последно време, голем дел од медиумите мигрантската криза ја користат и ја врзуваат со терористи и терористички напади. Што е она верното, на што да се верува? Како да се одели вистината од невистината? Постојат многу теории тука. Un fenomeno come questo alimenta Ова појава потикнува повеќе реалности. Меѓу другите, потикнува и можност за голема заработувачка на оние кои што живеат на тој начин, живеат од работата со мигрантите. Изборуваме за оние кои што се занимаваат со нелегална трговија со луѓе. И оваа нелегална трговија со луѓе се отсликува и во исто така и во издавањето на фалсификувани документи. Фалсификувани документи на луѓе кои што би требало да се представат како да потекнуваат од Сирија. И на тој начин станува уште потешко да се утврди дали тоа лице законски има право или не. Меѓутоа, објективниот факт е следниот, дека сите луѓе бараат подобар живот. За себе си, за собственото семејство, за собствените деца. Доколку одредено лице не може да најде работа во собствената земја, тогаш го бара на друго место, па дури и по цена да плати за фалсификувани документи. Меѓутоа, приоритет јасно треба да имаат оние кои што потекнуваат од таму затоа што го ризикуваат собствениот живот. И доколку ние не сме во состојба да им помогнеме на сите, најпрво треба да им помогнеме на оние кои што си го ризикуваат собствениот живот, а потоа да се обидеме и на другите. Само во овој контекст, уште едно прашање. Одредени медиуми во Европската Унија и тука со последните напади во Париз и со тоа што беше откриено дека еден од нападјачите поминал низ Балканската рута, скоро сите мигранти генерално ги врзуваат за терористи. Сметате ли дека ова е во ред со оглед на тоа што кажавте дека се работи за голема хуманитарна катастрофа? Јасно, овие терористичките настани од Париз влијат, меѓутоа имаат едно емотивно влијание. Меѓутоа, сето ова треба да се согледа на еден по-рационален начин. Двајца од терористите од Париз поминаа и низ Италија, тргна од Грција, пристигнаа во Италија и потоа се упатија кон север. Меѓутоа, тоа не значи дека треба да ги затвориме границите, туку дека треба да бидеме рационални. Вчера едно 8-годишно дете во Италија и рече на учителката, сега ќе одиме да го убиеме папата. Не значи дека сето тоа би требало да го сватиме како некоја сериозна закана. Иако најпрво учителката се исплаши, сето тоа му го пренесе на директорот и потоа беше пренесено исто така и до Министерството за надворешни работи, меѓутоа сите овие работи треба да се сместат во еден правилен контекст. А вистинскиот контекст е да не бидеме обземени од премногу емоции и сето тоа да за сиот овој проблем да најдеме одредено вредно валидно решение. А вистинското решение е една добра соработка. Решението би било согледување на проблемот, давање на помош на оние кои што имаат потреба од тоа, давање економска, односно финансиска помош на оние кои што имаат мигранти, кои што се во транзитна зона, меѓутоа и размена на информации помеѓу разните сигурносни системи за да се спречи случувањето на вакви појави. И сосема на крајот, по настаните од Париз, Европската Унија презеде засилени безбедностни мерки, што и се очекуваше, но дали ова значи дека има зголемена опасност од нови напади? Не, јас сметам дека ова е еден нормален одговор во еден ваков емотивен момент. Меѓутоа, јас се надевам дека нема да бидат нарушени принципите на слобода и принципите на заштита на човековите права. И еден од основните принципи на Европската Унија е слободното движење на лица и се надевам дека сето тоа ќе биде зачувано. Меѓутоа, треба да се почитува и принципот на приватност и на слобода на лицата. И иако во овие моменти се надевам дека се ова е само привремено, постојат исклучоци од овие принципи. Грација, миле, обешаторе. Благодарам многу. Благодарам. Почитувани гледачи, ова беше 10 минути. Со амбасадорот Ернесто Масимино Белели. Останете со програмата на Телевизија 21.